Општина Штип и Центарот за развој на ИПР го потпишаа договорот за изградба на нова детска градинка во населбата Сењак. Станува збор за објект кој ќе се протега на 1643 метри квадратни бруто развиена површина со капацитет од 200 деца. Вкупната вредност на проектот е 36,8 милиони денари, од кои 15,9 милиони се од Бирото за рамномерен регионален развој, а Општина Штип од сопствениот буџет ќе финансира 20,9 милиони денари. Тендерската документација веќе е подготвена, така што наскоро треба да се започне и со работа на терен. Ќе биде распишан и тендерот за изградба на детската градинка во населба Сењак, така што ова е последниот чекор кој што требаше да биде прескокнат или надминат за да влеземе во реализација или за распишување на тендерот за реализација на детската градинка. И да започне во август, во септември, верувам дека со една побрза динамика ќе стигнеме, ќе дојдеме до брза реализација. Изградбата на градинката е повеќе од потребна, зашто во моментов над 200 дечиња од предшколска возраст се на листа на чекање за згрижување. Правиме напори да има услови да ги прошириме просториите, да ги пренамениме некои од просториите за прифаќање на децата во градинка. Во меѓувреме во Штип се згрижени 1440 деца, 800 во градинката Астибо, а остатокот во градинката Вера Циривири Трена.